Помали сметки со соларни панели. Сите основни училишта во Кисела Вода, како и две во Карпош и едно во Зелениково, до средината на мај ќе добијат фотоволтаици. Проектот вреден 11 милиони денари се изведува преку владата и Скопскиот плански регион со кофинансирање на општините кои учествуваат. Особено во оној период во енергетската криза, колкави беа издатоците и сметките за струја во основните училишта. Со инсталирање на овие фотоволтаични панели и централи практично на крововите на училиштата, сметките драстично, нашите очекувања се и по физибилити студијата покажува дека ќе се намалат, а тие средства кои што во минатото се трошеле за плаќање на електричната енергија, ќе се унапредат, односно ќе се искористат во наредниот период за да се унапредат условите значително во сите училишта на нашите простори. Ова е дел од поголем проект на владата со кој ќе се работи на зголемување на енергетската ефикасност на училиштата низ Македонија. Јас како министер за образование и наука потпишав грант од над милион евра за енергетска ефикасност на над повеќе од 50-тина училишта ширум државата, кој веќе е во процес на обработка. Освен тоа што ќе ја заштитиме животната средина, ние придонесуваме и за здрав живот на граѓаните, односно на најмладите кои што се наоѓаат во овие училишта, што за разлика од претходната влада не било фокус. Вие добро знаете дека таму беа фокус некакви бизнис интереси и дистрибуција на штетни горива и други енергенси. Училиштата се веќе мапирани и обезбедена е потребната документација како и согласности од ИВНО за поставување на системите.